Paga minimale nga marsi i këtij viti do të jetë 26.046 denarë dhe rritet për rreth 1600 denarë. Qeveria nuk lëshoi pe dhe vendosi që ajo vetëm ligjërisht të harmonizohet. Lidhja e Sindikatave të Maqedonisë në mënyrë demonstrative e braktisi seancën e Këshillit Socioekonomik. Paralajmërojnë se lufta për 600 euro pagë minimale dhe 6000 denarë rritje për të gjitha pagat e tjera do të vazhdojë nga rruga, pra me protesta. Како што се плашевме, на денешната седница на Економско-социјалниот совет, претставниците на владата планираат да ја усогласат минималната плата само онолку колку што е законското усогласување. Сојузот на синдикатите на Македонија не може да биде соучесник во состојба која за работниците значи, односно само за оние работници кои примаат минимална плата 1500 денари, бараме 600 евра минимална плата, за најмалку 6000 денари зголемување на сите останати плати. Ministri i Ekonomisë Durmishi e paraqiti përllogaritjen, paga minimale nga marsi rritet për 6,86%. Со ова усогласување, минималната плата која во 2025 година изнесуваше бруто 36.037 денари во бруто износ, за 2026 година ќе изнесува 38.507 денари бруто, односно 26,46 денари нето. Тоа претставува зголемување од 2470 денари во бруто износ, односно 1667 денари во нето износ. Kryeministri Mickoski tha se paga minimale rritet, ndërsa pagat rriten edhe kudo ku qeveria është punëdhënëse. Денеска на дневен ред е информација за висината на минималната плата, која што ќе биде во 2026 година, согласно закон. Очекувам дека на следна владина седница, утре или следната недела, мислам дека уште утре ќе биде, да тоа го поминеме и како влада. И потоа, нормално, согласно висината на минималната плата, од април за март практично да почне истата да се исплатува. Punëdhënësit para seancës thanë se nuk kanë qëndrim nga anëtarësia e tyre, sepse seanca caktoheshe në minutën e fundit. Овој економско-социјален совет е закажан во петокот, напладне, за денеска во 11 часот. И постојано напоменувам дека ваквиот начин на закажување на состаноци е многу несериозно од страна на институцијата која го прави тоа, бидејќи сите ние делуваме институционално и имаме тела во организацијата кои треба да бидат консултирани за било какви точки, особено точки од ваков тип. Уште повеќе што точката за минималната плата беше додадена денеска сабајлево само како една точка, без никакви материјали, без никакви предлози. Nga Lidhja e Sindikatave të Maqedonisë janë të prerë se beteja do të vazhdojë nga rruga. Paralajmërojnë protesta në mes të marsit, e nëse edhe kjo nuk jep rezultat, kanë vendim për grevë të përgjithshme në sektorin publik dhe privat.